Përshëndetje të ndashur miq të Chelsea-t, jemi përsëri bashkë dhe këtë javë do të flasim për një njeri shumë specifik. Ati qyteti po i ndron çdo ditë parasyve dhe është i pafuqishëm për të bërë ndonjë gjë. Nuk e pyet askush. Por kur erdhi në Kosovë, nuk e njohu as objektin e vet që e kishte projektuar vite më parë. Arkitekti i objektit të ish rilindjes tani objektit të qeverisë është bashkë me ne dhe do shpalos eksperiencat e tij jo vetëm për objektin në Kosovë, por gjithë rrugtimin e tij si arkitekt. Jemi në studio të dashur miq dhe jam shumë e lumtur që me ne do të jetë arkitekti Maqedonas Georgim Konstantinovski, i cili ka punuar objektin e ishrilindjes këtu në Prishtinë, por edhe shumë ide të tjera për intervenime në hapësirat e Prishtinës, po ashtu edhe qyteteve tjera. Shumë projekte të realizuara në Shkup dhe në qytete të tjera në Maqedoni dhe në ish Jugosllavi. Do të nisim bashkë duke i dëshiruar mirë së ardhje. Kënaqësi që të kemi në studio, profesor. Faleminderit. Do të nisi me një pytje fare të thjesht. Pse e zgjodhët arkitekturën për të studiu? Pra që një të e dosta interes, no? Jas nisëm sa ka lëvopshtë arkitekturën të studiram. Jas sa ka të studiram ili likovnë umetnost, ili germanistika. Jasik. Jedin prijatel në mojët të braqja, mi vika, për slushe ti dobro të crtësh. Ti dobro e dhe idhesh në arkitektura. A ja se rego, što je to arhitektura? Pa tamo ima crtanje, veka. A ima crtanje, ima crtanje. I se javujem na arhitektura, i se pogodi prvi od enda imam akvarel, crtanje. A, rekov, tuka su. I tako počnav so da se studiram arhitekturata. Inače, ne namerava arhitektura da studiram. Po matutje, čka ka ndor? Koga se odlučiv da studiram arhitektura i koga vidov deka tamo ima crtanje i deka tamo se bara prostorna predstava, za тоа бев талентиран за тоа. Јас засекав неверојатно многу архитектурата и ги засекав и професорите што ми предава оние основни предмети на архитектурата, како и професорите кои што ми предава акварел и слободорачно цртање, така го викавме. Професор Белогаски беше тој познат. Едноставно се заљубив во архитектурата и заборевев на германистиката, на јазикот, и се одадов, целосно се посветив значи, на позивот да бидам архитекта. Че на филимите јуаја си студент, у ангажуат на проекте та ндрюшме та банимит на ќутетин Хајфа да на бюрон проекту за хебреје. Цила оште експеријенца јуај? Јас како студент во својата генерација бе прогласен како најдобар студент и врз база на моите високи оцени како студент бев избран да одам на специализација, односно на студентско усовршување во Израел. И по тој повод бев во Хајфа и се вработив во бирото на познат израелски архитект Само Алмос Нино. И ќе, вака една мало отклонување од темата, прво, ми даде да проектирам некаква населба, стамени објекти и јас по примерот на нашите стамени објекти проектирам зид 30 сантиметра дебел и така натаму тој гледа рече што е ова. Па реков зид, па не рече, ние треба, ние, нашите зидови се 10 сантиметра дебели. 10 сантиметра, добро. И ми даде цела населба да проектирам во Хајфа, стамбена населба. Ја го изработив проектот и дурбев кај него почна да се гради таа населба. Веќе голема населба. Меѓутоа, само Алмос Нино како приватен архитекта не ми плаќаше доволно. Слушнав дека во израелската еврејската агенција, така наречено, дават повеќе пари. И јас го напуштив него и отидов во еврејската агенција, каде што работев на кибуци. Тоа се оние комунистички населби, чисто. Многу интересно, да ви кажам, во тие населби нема потреба да нешто посебно работите колку што можете, примате се што ви треба, на чисто комунистичка основа, нема пари никакви, имате да јадите што сакате, имате да се облечите што сакате, и беше за мене едно големо, како да речам, навлегување во нешто што беше непознато за мене. Меѓутоа, тука има една мала
storije koje što će po ih je liči na nešto što čovjek bi se zasmijel, a to je ko rabotev koja je sama almosnina, imaš jedna žena koja što celo vreme čisteše v birotu kada što ja s rabotev, već oblečeno v belo i stalno su jedna metla čisti. I rekao, što ova čistečka mi preči mene ja stuka koga rabotam na arhitektura? Jedan den sama almosnina organizira prijem po njegova ta vila vo Haifa. Odam na toj prijem, su moj kolega, i koga je gledam, ta čistačka oblečena fantastično, tada vidi žena na samo almosnino na arhitekt. Todo mi ostaje silen pečatok kako jedna žena na jedna takva pozicija može da raboti najobičniji raboti, a ne da se izdiga. To beše jedna za mene jedna pouka. Menjëherë pas diplomimit filluat me projektet e banimit në Shkup, në Çajir dhe në Zdanec. To beše vetësh koha diplomirov se raboti vo Narodniot odbor, tako narečen na Skopska okolija. To beše opština vsušnost i tamo imaše odel za urbanizam i za projektiranje na drugi objekti. I mene mi padna da go projektiram Ždanec vo Skopje, to je jedna naselba nadvor od Skopje, međutim napadinite na vodno. I bedeki bev sklon kon umetnosta, jas na selbata Ždanec ne ja projektirav ona klasično, znaete kako što se raboti vo zavodite, da se iscrta so, da se istušira, da se dadat koti i tako natamo. Tuku započnav da ja pravam so temperni boj. Bedeki beše vo pat terenot, započnav postepena gradacija da ja posiluvam bojata nagore, da se dobije ona plastičnost. И кога ме виде шефот на бирото, јас реков, ако изне шо ќе ми кажи, и вика, браво колега, само продолжите така. То беше една новина која што внесов во поглед на реализацијата на плановите за урбанизм. Те шкош на Универзитетин Јел, пр то студиуар чуш на витете 60-та на Иш Југославија, сигуриш се ка ќе е на експериенце јаш законшме, по ашто да те пунош ме менторин Пол Рудолф, ашт експериенце лојите вет. Чка кујтони га јоку? Една мала предисторија во врска со ова. Знаете, јас како најдобар студент во генерацијата бев предложен на Фордовата стипендија да одам во Америка на специализација. Меѓутоа 63-та година се случи онај катастрофален земјотрес во Скопје и Фордовата стипендија одобри 7 стипендии за специализација во Америка на асистентите од нашиот факултет, од архитектонско-градежниот факултет. Автоматски, како предложен предходната година, јас влеговам во тие 7 архитекти и доведа комисија да не испитува, Фордова комисија, тоа добија се сериозни луѓе, околу 5 члена. И во еден момент, излегувајќи јас од факултет, слегувајќи на дворешните скали, еден колега вика, беше ли, вика, како помина на предкомисијата? Јас го гледам и се чудам, каква комисија? Па рече, трчај Фордовата фондација, дојде на ја и испитува, вика, уше последнија таму и таму, вика, ќе одеш. И јас трчам, одам и навистина влегувам во таа просторија и останува уше еден колега кој што беше последен и вика, како се вика англиски, добар ден и не знам што си, како да се представи. Влегува тој и после на негово излегување влегувам јас и ми вика таа што преведува, вика, дали сакате на македонски да зборуват, на англиски да зборуват или јас да вршам превод. Јас викам, јас сакам на англиски. И сега ме прашуваат од комисијата, зошто сакам да одам во Америка? Основно се сеќам дека реков, сакам да одам, да научам и тоа што ќе научам да го принесам дома на домашните архитекти. И да не е шира многу работата, после известно време доваѓа до сите членови и испраќаат писмо, во кое писмо јас што го добив, јас бев единствено одбиен за Америка. Јас се чудев, чекај, зошто јас да бидам одбиен? Цел живот го учам и англискиот и германскиот јазик и сега мене ме одбиваат. После едно-две недели добивам писмо, внимавајте, писмо од Министерство за надворешни работи од Вашингтон и ме канат на Јел.
To znači komisijata, v pismu da mi piše, ni ostavite mnogo dobra впечаток, ми ih to žalime, ne možeme da ve primime. I v to vreme, jaz ne bev jedinstveno v komunističkata partija, ovije drugite bea site v komunističkata, ti do ja, mene mi dadoje negativan odgovor, mi to jaz dobiv sreća da odam na jel. Сите отиде во Беркли, Калифорнија, а јас бев тој среќа или ја така да речем што бев на Јел. И на Јел, нормално, беше Рудолф, главен професор, кој што ми предаваше првиот семестар, а вториот семестар Сергеј Чермајев, исто виден архитекта, чувен архитекта. И имав среќа, кај тие две големи имиња, да работам на мојата магистерска и да се пројавам како можда најдобар меѓу останатите колеги. Кио експериенци ја соли поашто да баш понимен мене? Тетар архитекта Ньор, че ја Штим Пеј. Си ште баш понимемета? После завршувањето на работата на Јел, од кога се завршив магистратурата, мојот советник ми рече, Константиновски, добро е сега после ова теоретско твое на образување, додите малце во пракса. Да побарате работа кај некој архитекта. Тукаш од моите колеги и магистранти се распрашав тие американци што беа, слушај, рече, вика, сега моментално број еден во Америка е Јоминг Пеј. Тој во силна конкуренција меѓу најголемите американски архитекти е добил да ја проектира ова меморијалната библиотека на Џон Кенеди во Бостон. И јас отидов, се јавив и рече, после недела дена, јавете ми се да видам дали ќе имам слободно место. И ме прими. Тоа беше едно интервју кој што ми остави силен впечаток на еден човек со широка азијатска душа, тој беше кинес по потекло. И интересно е што не примаше никој друг, мене ме прими. Али најверојатно предпоставувам дека тој се распрашал на Јел, како сум бил како магистрант, добил сигурно позитивни овие оцени, и така се вработив кај Јоминг Пеј во неговото биро. Меѓутоа сега, тука пак ќе направам една мало стапување, за да видите како бил мојот приот. Дојде еден кинес во бирото на Јоминг Пеј, со наочари, и вика, господине Константиновски, еве ви една основа, ова да ја зголемите до крајот на работното време, одмерка ова е 1 према 200, во 1 према 100. Реко, што си ги рој со мене се мајтап? Тоа се бара. Добро, реков, во ред. Доја време за ручек, сите напуштат бирото, и јас напуштам бирото, одат да кастат нешто да се напијат, и јас се враќам, реков, ова јас ќе ја направам за еден сад, нема проблеми. Меѓу тоа што? Тоа што го направи тој, јас зедов да го корегирам, да го поправам, затоа што не ми се бенди за тоа решение. И доја сега авторот на тоа решение, Хенри Коп, чувен голем архитекта, во бирото на Јоминг Пеј, тој беше заедно соработник со Јоминг Пеј. И вика, докаде стигнате, господин Константиновски? Па реков, знаете што, реков, ми дадоја задача да го зголемам, тоа ја ќе го зголемам за 10 сат. Меѓутоа, во самото решение најдов нешто што не е во ред, бидејќи на Јел специализирав за административни објекти. Како плот е и ова зграда, дом штампи во Приштина. И реков, најдов нешто што, а не смем да кажам дека не чини, викам, нешто малку, реков, извршив некоја поправка. А поправка направив крупна во централната зона, бидејќи има одреден процент на јадрото на овој кулата, на административната зграда, во однос на корисната површина. И јас тоа го коригирав. Надворешно не направив промена никаква, задржав така како што е. И застана, мојот цртеж беше ставен тук, стои на маса, а ова што беше негово на таблата. И викам, еве господине, реков, а не знам ни име, ни презиме негово, не знам дека е тој автор, но викам, погледайте, реков, ова и ова, па ако мислите дека ова е по-добро, ќе продолжам ова, ако мислите дека не, ќе продолжам тоа, не е проблем. И застана човекот до мене, 10 минути не мрдна, а јас вака седам на масата и само му ги гледам чевлите дали мрда или не мрда. Од време на време погледнувам горе, гледам само гледа вака и на крајот ми вика, апсолутно вашето е подобро, продолжите на него. Првиот ден, пазете. И од тогаш почна да ми ги дадат најсериозните работи во бирото на Јоминг Пеј, да вршам контрола на тие работи. И почна цело биро, 150 архитекти да се чудат, одма навалија на мене,
Da ne vije Jomin Pej rodnina, gospodin Konstantino, ne rekao, to je kinos, ja sam rekao Makedonac. Tako me še. Që pas studimeve u angazhuat me njëherë në Fakultetin Teknik në Shkup si asistent dhe më pas në 1995 si profesor i rregullt. Gjithsesi, kishit një intermezzo si profesor edhe në Fakultetin e Ndërtimtarisë dhe Arkitekturës në Prishtinë në vitet e 80-ta. Cila është eksperienca dhe përkushtimi juaj për gjeneratat e reja? Si mund t'i stimulojmë ato? Pa, vidite, neosporno je to što јас како студент во својата генерација бе прогласен како најдобар студент, со највисок просек на оцени. Тогаш немаше влијање родител или не знам што си, или некој друг да ургира, тако беше периодот. Значи, секој беше наградуван на некој начин во зависи од неговата способност, дали е добар или не е добар. И јас се проявив како најдобар во генерацијата и на база на тоа бев примен како асистент на факултетот и брзо напредував. Практично, доаѓене од Америка со магистратура и така натаму. Добро, тука имаше еден период каде што не напредува, тоа беше некоја политика, па после пуштија, па после не знам што, станав доцент. И како доцент, после почнав да држам предавање, да го замена мојот професор. Тој беше од Белград, професор Јован Ранковиќ се викаше, силен човек, мислам. Во своја време беше шеф на проектантска организација во Белград. Тоа е голема работа. И од него многу научив, морам да признам. Навлегов во тајните и порите на архитектурата, преку него. Постепено јас се усеушавав покрај него, читав многу, проучував, го слушав неговите предавања и ги преведов во тие предавања и започнав со голема љубов да работам и да се одадам на како наставник, како доцент, да принесувам своето знаење на студентите. Многу внимавав на тоа. Се сеќаваат сите студенти из Скопје кои што слушале кај мене предавање и до ден денес ги изразуваат благодарност на оно што научиле од мене. Така како добар предавач, како добар професор, како да кажам, бев избран и од факултетот предложен за да дојдам да помогнам на студентите по архитектура во Приштина. Во тоа време беше така нешто, Југославија беше заедно и имаше потреба во Приштина да се помогне повеќе на тие студенти што се отвара и нови факултети. Јас дојдов тука со голем жар да тие млади луѓе кои што студираа тука, во главно беа тоа беше мешана генерација, во тоа време беа пола речиси албанци, да. Пола беа срби. И едноставно тие деца, тие студенти, јас ги чувствував како своји деца, сите. Не прев никаква разлика меѓу нив, многу ги сакав и многу давав од себе си за да научат. Речи си, комплетно бев посветен на тоа да што повеќе научат. И имав еден посебен однос, не само према моите студенти во Скопје и посебно на овие во Приштина. Така да, како резултат на сето тоа и студентите кои што земаат дипломски работи, најмногу земаа кај мене и во Приштина. И се сеќаваат сите студенти на мене. Шкупи ндарој фитюр на витин 1963 për shkak të катастрофës натюрore, për shkak të интермети të madh, мирë по кјо кријој një мунси për një рис gjem të qytetit, bashkë me projektin e madh të arkitektit Kenzo Tange, dhe мунси të reja për të krijuar pejsazhin e ri të qytetit me objekte të shumta dhe të banimit për dhe ato administrative. Kujtojmë projekte të shumta që ju keni realizuar në atë kohë, arkivin e qytetit të Shkupit, Institutin Seizmologjik, kompleksin e konvikteve të studentëve Goçe Delçev dhe të tjera. Diçka më shumë rreth kësaj eksperiencë. Posle moje të dovajen e odjel od Amerika, jas vë toa vreme koga bev tam ushte, to beshe nekade 65 godine ja se vradiv, а проектот на Кензо Танге беше порано спроведен. Карактеристичен беше на Кензо Танге со создавање на градски зид во Скопје, каде што во Америка слушнав јас меѓу архитектите негативна оцена за тоа, затоа што зид, знаете, затвара, а не отвара. Спрема тоа, градот Скопје се затвара со некаков си зид, каде што проветрување нема да има добро. Не е битно тоа, битно е друго. Довејам јас во Скопје и сега одреден период не се градеше ништо, требаше се направи урбанистичко решение, и беше распишан конкурс за архивот на Скопје.
u stvari ne beše konkurs, izvinom, direktno me pokanija da projektiram arhiv na Skopje. Verovatno dojde na Amerika, pretpostavljava deka imam neko znajanje. Jaz bev gozedov programat od arhivot i da vi kažem, za jedna noć go projektirav objektot, vaka kako što je tuka osnovata, celata, i maketa napravljiv. I drugo to se bavlja, za jedna noć, drugo to se bavlja, go nosam na investitora. Me gleda, pa vika, zar je vozmožno ovo? Ajde, vika, ti odime kaj gradonačalnik od Skopje. I odime kaj gradonačalnik od Skopje, gleda to i, ma čekaj, reče, ovo, vi je svega go napravljiv? Da. Ne može da shvatat, oti to biše, toj objekt, v to vreme, predstavuvaše odraz na modernata arhitektura, vnimavajte, na modernata arhitektura, ne samo Македонија и Југославија, на цела европска почва. Значи, тоа беше нешто што јас го донесов како новина од Јел. Јел беше тој што мене ми го даде ова. Тоа е влијание и од Луи Кан, гледате тука, да. Тука и од Бројер, а посебно од Рудолф. Не? Следува после Гоце Делчев, исто така, тоа беше конкурс, каде што добивам прва награда. И до ден денеска доваѓаат групи архитекти по 10 на 15 и 20 архитекти кои што го сакат да го посетат Гоце Делчев и архивот. Тоа се објекти кои што оставаат белег, што рековте вие, оставаат белег на градот Скопје. Тоа е модерна современа архитектура која што за жал денеска знаете како и тука кај вас се брише. Тани ктеми на Косов. Еве кту пандрам пейзажи. Dhe ju erdhët për të nderuar edhe ne, për të ndarë filmin e juaj dhe eksperiencën e juaj me ne, por nuk e njohët objektin që e keni punuar vetë. Qëfar ishte emocioni? Prvo da kažem nešto kako go dobiv ovaj objekt. To je interesno. Dovo je jedan čovjek upaja u birote, jas imav toga še jedno biro, 10 mladi studenti rabote i 23 završeni mladi arhitekti togaš. Тоа биро беше поиќе школа, работилница. Не беше биро за пари. Јас воопшто таму не земав никакви пари, а ако работевме конкурси, ако падне на конкурс, главно ги распоредував на тие деца. И дојде еден човек и рече, а слушнал веќе за мене, од Скопје, вика, сакам да ми проектираш, вика, за Приштина дом на печат, вика, имаме ние проект, ама не го бенисуваме. Сакаме вие да го проектирате. И ми го дава проектот. Проектот е од многу познат белградски архитект Иво Антич. Креативен архитект. Вика, не го бенисуваме. Оно сам јас тој проект, прво го гледам, проектот не е добар. Ако е Иво Антич, не знае статика. Јас бе многу добро подготвен за статиката, за конструкцијата. И јас до ден денес, како го проектирам, почнем од конструкцијата. Знаете, ако човекот нема здрав рабец, готов е. Тоа е конструкцијата, е рабецот на секој објект. И носам кај чувен статичар во тоа време, директор беше на ИЗИИС, на Институтот за земјотресно инженерство, и го гледа, па вика, мене ми вика, па колега, вика, овај статички абсолютно одговара, вика, на една така наречена колиба. А колиба има, знаете, само два столба бочно, вака, по два столба и горе се издига и кров. Вика, тој нема стабилност, вика, во овој правец. Треба најмалку се да има три елементи за стабилност. И јас го правам ова решение, врз база на моето знаење од ЈЕЛ, за процент на јадро, однос на корисна површина и така натаму. И тие го примат со задоволство статичарите и го градат. Извршив корекција и на печатницата, на се комплетно, и статички се докажа дека е тоа извонреден објект. И така го направив, така го реализирав, ја штета што нема една основа да се види од овој објект. Тука е 30% зафаќа јадрото и две третини се корисна површина за канцеларии. Тие канцеларијски простори беа предвидени 10 на 30 метара, две такви бочни поставени, на систем на океански тип. Тоа значи, сите работат со прегради кои што лесно се поместуваат и секој си прави
kancelarija je toliko koliko što mu treba. Ne vaka fiksna. Si je pat sad objektin. Deniska, prvo blagodaram mnogo za vašata pokana. Za prv pa dovoljam posle toliko godini od vremeta koja drže v predavanje, to je nekada od 78. godina, tako, koga me donese kolegata, arhitekta, koga me donese neposredno blizina na domot, i jaz vikam, kada se navojam, kada se navojam ovo, i po jedan moment go prepoznav, deka mojot objekt dom štampe je toj, ama vo druga obleka. Во свилена облека. И да ви кажам, не бев многу запрепастен, бидејќи во Скопје се случува истата таа глупост. Тоа е бришење на историјата на еден одреден многу значаен период во развојот како на Македонија, така и на Косово. Тоа не требало да се брише таа. Тоа е историја. Ако сакале да прават нов објект, министерството избили што најпаметно беше да земат нова локација и да направат објект така по функција како што треба. Ова и покрај сето тоа што убаво изгледа е сепак крпено. Еде Шкупиќе пермендат по ндрон фтюр гјдо дет, ме херон те ри дhe ме фасада те реја, дуке ишвешурат ото вјетрат, порадо ме објекте те реја че сели ми ко тë пачен неокласике, еклектисисте. Са јени... Са да джот за Риуај на видиме чискат процес? За жал, денеска архитектурата во Македонија, не знам тука, во Македонија ја креират политичарите. Тие се тотално неписмени за архитектура. Тоа се кретени за архитектура. И тие диктираат архитектура во Скопје. Не постои никаква барок, никаков класицизам. Тоа е глупост на глупостите, затоа што денеска во светот се проектира, се оди во чекор со времето. Денеска е многу по-тешко да проектирате во духот на современата архитектура, отколку да копирате нешто. А секоја копија не е оригинал и тоа нема никаква вредност. И тоа се прави, таа најголема глупост сега во Скопје се прави. А тоа гледам дека веројатно и тука нешто се случува слично, не? Што не би требало. Вие бришите, историјата ја бришите. Наместо да одите, да пишувате историја во духот на времето, значи ме сега во ова време да проектирате такви објекти кои што се прават во светот, тоа време после 50 години ќе рече еј, какви архитекти биле тогаш, не? А не ова сега, избриши ова, направи ново, избриши ова, значи не признаваме нешто што било, што ни припаѓало на нас, историски што ни припаѓало. И тука е големата грешка што се прави. Професор, шум кнаци че ју пата, е ди че кени шум пър тë шпалосур, пор не до такова ми сареш, даде пър растет тë тjera, пър тë ndar експериенсат. Фалимдерите дhe njëherë, шум шëндет дhe пун тë mbar. Чувствувам посебна почит и љубов што изразивте спрема мене, зато што, верувајте ми, многу сум емоционално поврзан со Приштина, со моите студенти што сум предавал тука. И многу ви благодарам. Со да такуат нјангата? Да, денес случавме еден од нив. И би сакал да видам повеќе од тие мои студенти. До ке ќе раста сигуреш, до ке ми мунци ќе уфтојме да до нји лиѓерат, што там бледиме да гјиф студентët ќе кан чен пјес е асај кој, да кан дъгјуар нга ју лиѓератат на ат кој, ќе тë ритакоени дhe ти ригзони моменте ќе кени пасур да цере. Со задоволство ја примам поканата. И со посебна љубов ќе се однесам да дадам колку што можам подобро да ја представам, да ги представам моите погледи кон архитектурата. Фалимдерите шуме да нијат. Ви благодарам. Kjo është për juve, prej kujtimit dhe prej meje, dhe shpresoj që do të takohemi prapë. Zborovi na blagodarnost. Ja sum na vistina shokiran od vašiot odnos prema mene i vnimanje za što mi go posvetivte, a ova knjiga će mi znači mnogo kako poklon od vas i od ta nasuka Eliza će je bakna.